Марија Спасовска е од Скопје, учесник на 19-тото издание на Интернационалниот музички фестивал Тралала, каде во конкуренција на 105 учесници од 18 држави, Марија ја освои специјалната награда на фестивалот. Учесник на многу меѓународни фестивали со голем број на освоени награди и признанија. Оваа година, на 25 ноември, Марија Спасовска ќе представува нашата држава на детската Евровизија со песната «Дома», која и премиерно ќе изведе вечерва пред вас, драга публико. Среќно, Марија! Цела Македонија ќе биде со тебе во Минск, Белорусија, и ќе ти ја посакаме сета среќа на овој свет за твој и наш успех. Надежда наврне на нас, како спа.